Почитувани, денеска Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој го објавува новиот јавен повик за доставување на барања за користење на средства од мерката инвестиции во материјални средства на земјоделски стопанства од ИПАР 2 програмата. Овој повик овозможува земјоделските стопанства широк спектар на инвестиции во примарното земјоделско и сточарско производство, вклучително и во инфраструктурни зафати. Финансиски средства по поединечно барање се доделуваат како неповратна финансиска помош во износ од 60% од вредноста на вкупно прифатливите трошоци на инвестициите. Но овој процент се зголемува и на 60 и до 65% за инвестиции во земјоделски стопанства, предложени од страна на млади земјоделци на возраст од 18 до 40 години и до 70% за инвестиции во земјоделски стопанства во планинските области. 75% од средствата ќе бидат кофинансирани преку ИПАР програмата, а 25% од средствата ќе бидат кофинансирани од буџетот на Република Македонија. Вкупната финансиска поддршка на овој јавен повик кој што се објавува денеска е близу 12 милиони евра, односно 11,8 милиони евра. Крајниот рок за поднесување на апликации од денес до 9 февруари 2019 година. Ке напоменам во оваа прилика дел од можностите за инвестиции кои што може да бидат прифатливи преку оваа мерка која што денеска се распишува преку ИПАР 2 програмата. Тоа се инвестиции во изградба или реконструкција на објекти за одгледување добиточна храна, складишта за храна, станици за репродукција, оранжерии или оранжерии и расадници, складишни капацитети, силоси за разни намени од сточарското и растително производство, магазини за биомаса. Понатаму изградба или реконструкција на објекти за преработка и продажба на земјоделски производи, ладилници, капацитети за пакување, простории за производство, пакување, складишување, продажни места, објекти за подготовка на суровини, складишта за жито. Исто така, јавниот повик поддржува инвестиции во садење или пресадување повеќе годишни дрвја и растенија, како и инвестиции во нови машини и опрема, односно земјоделска механизација и опрема за повеќе намени. Дополнително повикот вклучува инвестиции за наводнување на фарма, набавка на специализирани транспортни возила, развој на инфраструктурата и други инвестиции. Со овој јавен повик не е поддржана набавката на трактори, заради тоа што во претходниот период во целост беше искористена можноста преку ИПАР 1, односно првиот повик, каде што се склучи над 700 договори за набавка на трактори. ИПАР програмите се од исклучителна важност за развој на македонското земјоделство и вклучуваат мерки кои директно им помагаат на нашите земјоделци. Само на првиот јавен повик од ИПАР 2 се примени рекордни 1649 барања за инвестициски проекти од кои што досега одобрени и влезени во фаза на реализација, но исплата се 937 проекти во вкупна вредност од над 18 милиони евра, нешто што е повеќе од вкупната искористеност на ИПАР 1 програмата, каде што имавме околу 13 повици. Ова искористеност е направена, односно договорите се склучени за само еден повик од ИПАР 2. Добар дел од овие средства кај реализираните проекти веќе се исплатени и во 2018 од страна на платежната агенција, но 2019 година ќе биде година во која што очекуваме целосна исплата на овие 18 милиони евра. Затоа, со новиот предлог буџет за 2019 година, го зголемивме и националното кофинансирање, заради тоа што очекуваме на основа на склучените 940 договори и на новите повици, огромен износ на средства кои што ќе бидат исплатени во следната година. Затоа, буџетот за ИПАР националното учество за 2019 година го зголемивме за 2,5 пати, односно на 2,5 милиони евра национално учество. Исто така, сакам да додадам дека денес од Струмица започнуваме кампања за еден силен публицитет на ИПАР програмата, заради тоа што надминувајќи ги сите пречки со кои што се соочивме во 2019 година, а кои што беа поздравени од страна на Европската комисија и на DG Agri во последните неколку денови. А тоа е со упростувањето на соодветните процедури, со акредитацијата на нови мерки на кои што сме фокусирани, особено со зголемувањето на персоналниот капацитет на ИПАР телото во Министерството и особено ИПАР структурата во платежната
агенција со нови над 50 вработени кои што ќе работат на реализацијата, на одобрувањето на самите проекти, очекуваме доста голем број на повици во следниот период. Заради тоа, тековно имаме еден повик кој што трае до 29 јануари, односно го продолживме до 29 јануари и ова прилика од Струмица ја користам да ги поттикнам сите заинтересирани за мерката за инвестиции во преработувачките капацитети, која што ни е веќе распишана и која што трае до 29 јануари, да низ оваа кампања на публицитет на вистина се информираат за сите детали, за начинот на аплицирање, за тоа како да се состават квалитетни апликации, а ние сме тука секако да ги следиме и да овозможиме брза реализација на исклучување на договори во овој дел. Денеска објавуваме нов повик за мерката која што е една од најатрактивните за земјоделците, а таа е инвестиции во земјоделските стопанства, на мерката која што се однесува на преработувачката индустрија, веќе која што, како што кажав, распишана има на располагање 13,2 милиони евра, а на денешната мерка која што распишуваме имаме 11,8 милиони евра. Тоа се нови околу 30 милиони евра кои што стојат на располагање во еден многу краток временски период да влезат во македонскиот аграр и во руралниот развој. Затоа од денес за прв пат за ИПАР 2 започнуваме една огромна кампања за публицитет која што опфаќа 3 големи форуми каде што ќе ги информираме заинтересираните потенцијални апликанти за мерката диверсификација на бизниси, за мерката за поддршка на преработувачката индустрија. Ќе имаме 6 регионални работилници каде што исто така ќе го фатиме од сите региони на државата, сите оние кои што сакат во овој период да аплицираат на соодветните јавни повици кои што се актуелни, но ќе имаме и 80 инфо денови на територијата, односно ни сите општини во државата. Навистина добиваме силна поддршка во правецот на нашата интеграција во Европската унија, отвараме нови фондови, нови можности, ќе имаме 2019 година многу често повици од ИПАРТ програмата и заради тоа во следните 18 месеци не само платежната агенција, Министерството, телото за управување и Агенцијата за поддршка на развој на земјоделството, туку добивме силна поддршка да преку кампања, преку нашите агенции кои што се ангажирани во следните 18 месеци сите овие мерки, аплицирањето, можностите за искористување на сите овие средства ги доближиме до граѓаните, до фармерите, до заинтересираните во делот на преработувачката индустрија и до сите оние кои што сакаат да инвестираат и во земјоделскиот, но и во непрехранбениот сектор во делот на развојот на руралните средини. Ова е исклучително добра можност да сите бидат запознаени со процедурите, со начинот на аплицирање и на вистина 2019 година, како што ова беше година на рекорден број на склучени договори и по вредност и по број на договори, 2019 година ќе биде година на многу јавни повици и на огромна, се надам, искористеност токму на ИПАРТ 2 програмата. Благодарам на вниманието.